Почитувани медиуми, после средбата кај претседателот одржавме ние и коалиционен состанок. Сите коалиционни партнери ни се присутни овде, освен оние од албанскиот блок кои што беа веќе присутни кај претседателот на државата. Сакаме да афирмираме неколку вредности. Оваа коалиција останува 100% посветена на нашиот евроатлантски пат. Демотивацијата која што Европската унија преку една членка успеа да ја вгради овде во нашите души, нема да не обесхрабри да го продолжиме тој пат. Затоа што ние веруваме во европските вредности, ние веруваме дека нашиот народ од сите етнички заедници заслужува да биде европски народ, кој што ќе ги живее истите европски вредности кои што ги живеат граѓаните на модерните западноевропски земји, каде што владее правото, каде што се севкупните слободи пример за сите граѓани, каде што дефинитивно има модерно образование, добро здравство, позитивна култура на одраз на нашиот мултиетнички состав на државата. Веруваме дека во овој правец толку силно ќе блеснеме нашето заедничко македонско сонце, кое што дефинитивно ќе побуди дополнителна дебата позитивна во Европската унија, која што треба конечно да ја донесе одлуката за почеток на преговорите, со таа трансформација низ преговарачкиот процес навистина да станеме европска земја. Вториот дел, денеска даваме поддршка сите на определениот датум за избори. Договоривме чекорите на воспоставување на постулатите на коалицијата преку нови изборни ветувања за граѓаните. Програмата ќе биде создадена во целиот овој период, но исто така реализацијата на она кое што досега не е дореализирано, има доволен период да биде изреализирано во претстојните без малку 6 месеци кои што претстојат до изборите. Вака фокусирани, продолжуваме сите заедно да им служиме на граѓаните. Ние сме лидерите на граѓаните кои што ја димензионираат иднината на нашата заедничка Република Северна Македонија на вистинскиот пат, на правиот пат, на патот на кој што не препозна Европската унија, Соединетите Американски Држави и целиот демократски свет, со кој што имаме стратешко партнерство, патот во кој што дефинитивно докажавме дека е возможен конечно да се пронајде од овие 28 години независност на нашата земја и веруваме дека сите граѓаните ќе останат цврсто на таа определба, давајќи поддршка на еден нов чист мандат, преку кој што ќе ги продолжиме ваквите политики.